Економскиот факултет има многу предности кои треба да ги искористи, но и слабости кои треба да се подобрат. Ова беше еден од заклучоците на трибината која се одржа денес на факултетот во Штип. Ова е прва трибина од ваков вид на која учествува раководството на факултетот, професорите, асистентите и студентите, и кои меѓусебно разменија мислења, но и анализи за тоа во која насока да се подобри економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев. Сметам дека комбинацијата од млад и искусен кадар треба да го третираме како најзначајна предност на нашиот факултет. Сметам дека имаме интензивна посветеност на научно-истражувачка работа и покрај одредени ограничувања кои што понатаму ќе ги именувам во однос на нашиот капацитет за научно-истражувачка работа, желбата и војата на наставниот кадар за интензивна посветеност на оваа димензија не е застанува. Дополнителната димензија која што ги тангира нашите клучни стейкхолдери, а тоа се нашите студенти, е дека ние имаме непосреден однос со нив и близина која што дозволува добро да ги запознаеме и тие добро да не запознаат, а на тој начин многу полесно да го пренесуваме и проверуваме знаењето кое што им го даваме. И последната димензија која што е типична предност на нашиот факултет е добрата имплементираност на информатичката технологија која што итекако го олеснува нашиот процес на научно-истражувачка работа, односно овозможува многу повеќе внимание да посветиме на научната димензија на нашата работа и наставна, отколку на некои технички моменти кои што итекако знаат да одзимаат време. Ограничувањата ги перцепирам во однос на екстремни вредности. Од една страна имаме преголем ангажман на дисперзирани студии, имаме преголем ангажман на различни студиски програми, студиски настапи, на студиски програми и насоки, а од друга страна имаме ограничен број на наставен кадар, укинување на категоријата асистенти, односно асистенти, докторанти и други форми на соработници. Професорите за целите на оваа трибина направиле и свот анализа, преку која ги анализираа слабите и силните точки на самиот факултет. Како и секоја институција, и оваа има низа на силни, но и слаби страни кои треба да се подобруваат. Ова е првата од низата трибини кои што се планираат да се организираат на економскиот факултет, каде што би земале учество професорите, дел од професорскиот кадар, заедно со студентите, и може би дел од бизнис заедницата која што би се вклучила во некои теми кои што не ја интересираат. Наша идеја и желба е да тоа се организира еднаш месечно и тоа биде организирано од различен професор на темата која што е од областа која што има професорот, како дел од предавањата и предметите кои што ги има на економскиот факултет. Денес конкретно имавме трибина во однос на развојот на економскиот факултет и менеджирање на себе развојот. И сигурно дека тоа влијае да се изнесат некои мислења од страна на професорите кои ќе земат учество, на кој начин целото тоа би требало да се одвива и како стратешки во 5-10 годишен период треба да се движиме. Оваа трибина доаѓа пред финализирањето на и изготвувањето на студиските програми за прв и втор циклус на студии, што секако ќе даде добра основа за тоа каде треба да се движи економскиот факултет во наредните 5-10 години. И секако овде е фидбекот кој што треба да го добиеме од студентите на ваков тип на трибини, за да знаеме каде и ние треба да се поправиме и на што да обрнеме внимание. Во однос на нашето усовршување и специализирање како професори, потоа во однос на поголемата соработка со професори надвор од државата, кои што, како што го имаме примерот со професорот Ателјевич, ке доаѓаат во посета на Економскиот факултет во Штип, и во однос на подобрување на целокупните услови на работа, однос и пристапност на професорите кон студентите. Трибината придонесе да се слушнат различни мислења во една неформална атмосфера, во која сите можеа да земат збор и да дадат придонес за подобра иднина на овој факултет. Ваквите трибини ќе станат пракса на факултетот, а дел од нив ќе станат и јавни преку универзитетската телевизија, па дебатата за унапредување на образованието и науката ќе може да се прошири и во јавност. Трибината се одржа денес во просториите на Економскиот факултет во Штип.